гумите без воздух, што Мишлен ги развива подолго време, се чекор поблиску до серийското производство. Гумарскиот гигант заедно со General Motors го вети тоа за идната година, уште во 2019-та, но од тогаш ништо не слушнавме за нив. Сега пристигна кратка вест во која, без оддавање никакви детали, се наведува дека овие гуми се тестирани на полициски возила во една европска земја при брзина од 210 км на час. Со тоа е докажана нивната издржливост при евентуални брканици со криминалците, со посебен акцент дека се отпорни на куршуми и не можат да се продупчат. Од Мишлен очекуваат новите гуми да бидат корисни за употреба во автономните и возилата за заедничко користење. Сепак доста се воздржани околу најавите кога комерцијално ќе бидат достапни, кажувајќи единствено дека нивниот развој и понатаму трае.